животот свој. Празен преград и во сон само те замислувам. И знам дека судбина си, само си мој. Аудиции, чекање, нестрпливост, трема, солзи, смеа. Затоа што ова е Macedonian Idol. Тајно пак, тајно моја ѕвезда, праќам да те повикам. Ништо не е сменето. Шушка молика, темно е. Тајно моја, а во душа света. Се што имам заложив да ти пеам под пенџери. Струга навечер. А што правевме таму? Оваа публика овде е собрана за да поддржи еден од нашите идоли. А ние сега ќе влеземе внатре за да го видиме Иво, што тој знае да покаже. Има гужва, ова се сигурно потенцијалните гласачи на Иво, но само ако стигне до финале. Дали доби поддршка од твојот бенд? Се пријави како соло, да, а те поддржаа? Па сеа, нормално дека ме поддржаваат, ме поддржаваат. Ево, слушај. Многу девојки вристат по тебе специјално, да, се дојде до тука. Да. И подот во кафичот се со 10 кила коса. Јас сум новиот македонски идол. Го видовме Иво на свој терен. А како ќе се покаже без своите обожаватели? Ален Исламовиќ или Бон Џови? Појче Бон Џови. Бон Џови или Иво? Иво. Иво, дефинитивно. Ако сега пројдеш, за следната аудиција мењаме боја. Ја шатираме, може. Боичка некаква да има, може, да, може, чисто има, промена да видиме. Може договорено, нема да заборавиш. Договорено. Пишете таму договорено. Убеден сум, не сад до толку убеден, али дека можам. Дека што? Можеш да бидеш? Првиот. Првиот Music Idol македонски. Значи, ти веруваш во тоа? Иво влезе и веднаш почна со својот его филм. Who knows when a cold wind blow? I ask my friend, and nobody know. Who am I to believe in love? Oh, loving a stranger. I looked around, what did I see? A broken heart and people staring at me. I'm searching 'cause they still believe. Oh, loving a stranger. Од мене имаш два. Ивица, ја имам само една замерка. Да ја тргнеш таа претерана самоувереност, за да почне да работи повеќе емоцијата во тебе, отколку мислењето дека имаш глас. Само бенди сум, брат, само ќе добиеш да од мене. Интересен си и бирај ги водите во кои што ќе пливаш самиот. Еве ти од мене едно да. Во струшка линија. Да. Кај се, мој? Еве еден обожавател на Иво, кој што се проби покрај нашето обезбедување. Па јас кажав внатре, жирито, ке жирито, тоест, дека сум самоуверен и се гледам како македонски идол. Али, не знам, ќе каже улица понатаму. 44-ка, а? Генерација. Еј, да. Што мака ми те натера да се пријавиш на Македонски идол или што кејф те натера? Не, не, мака, јас сум по професија офицер, во РМ работам. Да? Инаку чисто, па да се видам ја на тоа поле, зашто да не? Што чин имаш? Капетан. Капетан. Капетане, господине капетане сега, така ли? Али и во поскоро време и пензионер. Првиот пензионер идол. Па ја мислев ако влезам под наводници, Па тоа знаеш? друг пат ќе бидам пензионер. Знаеш колку пензионери ќе се пријават следната година? Дали ќе влезеш или нема да влезеш, сега ќе дознаеме, пријател. Под наводници. Бргу. Дај нешто по вака. Покомерцијално, еве вака највулгарно ќе се изразам. Опрости ми што те волим, Бог ме казнио. Дао ми е да те видим, па те узео. А у моме срцу само теку отрови. У њима ме нема више, у њима си ти. Капетане, едно сум сигурен, од вечерва ќе бидеш идол во твојата чета и касарна, тоа сум сигурен. Дефинитивно. Мислам дека ова ниво на комуникација помеѓу тебе и јавноста е сосема доволен. Тоа е моето мислење, не мораш да го почитуваш, од мене имаш не. Јас сум родител и мене многу ми се допаѓаше кога бев млад онаа реченица: „Ти мора да ја паметиш, на младите останува светот.“ Има едно мое надополнување: кога старите тоа ќе го дозволат. Да им дозволиме на младите и да им отстапиме простор, зашто нивно време доаѓа, нашето време некако е на залез, ние повише треба да правиме гобленчиња, да чачкаме во шупа и во такви работи. Ќе ги почитувам правилата и годините. Оти некој од нас пак и мора да ги почитува, некогаш и мора да се почитуваат, а ти си израснат на правила и на прописи, така. Ќе ме разбереш зошто ти давам не. Во првиот круг влегов, вториот не влегов и сега, што сега? Успеа ли да одмориш малку? Да. Да. Да, успеав. Се снајде долу Да. по фотељи? Се одмарав. Добро, супер. Браво. Што учиш? Во Илија Николовски Луи соло пеење специјал. Аха, и ти си од она контрабанда од музичката Али од Скопје. Фела? Да, се дружите меѓу себе со штипјаните? Одлично, супер. Контрабанда. Ајде. Every day it's so wonderful, then suddenly it's so hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain I'm so ashamed. I'm beautiful, no matter what they say. Yes, words can bring me down. 15. 15, да. А што 15? Години има. Години има. Абе, детенце, бе. Абе, мисла дека јас сум шљаки. Не, не, не. Он пиши, бе, човек. Срце мое, браво за тоа што успеа да го извадиш на крај со последни сили, но апсолутно дека ни е јасно и на тројцата дека се работи за беспрекорен талент. Знаеш што ќе ти кажам, вредеше да чекаме, за да те дочекаме тебе. Да. Еве, верувај ми. Може уште една? Ајде, ајде, молим те, те прекинавме, извини. You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said I better leave me. Yeah. Уу! Слушај ме сега една работа. Тама се Следниот пат, ако ми се облечеш како да имаш 25 години, сериозно ќе се расправаме. Значи, сериозно ќе се расправаме. Еве, максимум како 17 облечи се. Во ред. Немам никаква замерка. Имаш едно огромно да и ти благодарам што издржа до крај. Браво. И Игор треба да ти каже, Калиопи, извини, ја не сум како некој тука, да не можам да завршам. Јас не сум како ти. Ти па ич не си како ја. Далечни ко света два. Ти си југ, а јас страна северна. Значи, Стефани, оди да се наспиеш убаво дома. Едвај чекам да те видиме следниот пат. Се надам дека ќе дојдеш со повторно нешто убаво, интересно. И понеси се себе си. Право освежување и изненадување се. Како се вика оваа лудачава што ја враќа три пати, оваа што доби MTV награди, таа ненормалната, таа со Која се? Не, бе, не оваа со на Рихаб, Рихаб што е нејзина песна, како се викаше оваа? Рајана? Еми А, Еми Вајнхаус, со легенда. А, ја сакаш неа? Обожавам. Значи, ти молам нешто каде што можам и јас да играм следниот пат. He left no time to regret. Can't piece the quet with his say, oh, say, Добро, чувај го за следниот пат сега, што си таква? Стефани, фала ти многу, сонце, оди да одиш понатака со три да. Бегај. Носи беба, пева о неверним бебама. Газела бих дубоку ријеку, само да нађем звезду неку. Dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close. Но сонувам како ти со друг чекориш, со непознат поглед минуваш.